Сакам да ги известам сите граѓани, корисници на социјална парична помош, кои што имаат решение за социјална помош, корисници на постојана парична помош, дека донесовме одлука за ослободување на плаќање на доместок за воден надоместок за користење на вода и комунали, исклучиво на лицата кои што се корисници на социјална парична помош и постојана парична помош. Ова ќе биде големо олеснување за оваа категорија на граѓани, големо олеснување ќе биде и за фирмата за комуналец, меѓутоа и за погодените граѓани кои што, нели, кубурат со средствата кои што ги имаат. Ограничувањето на користењето на слободна вода, ако може условно да кажам, е до 20 кубика, што е сосем доволно по семејство. Доколку се прекорачи таа количина од 20 метри кубни вода, тогаш се ја плаќа целокупната сума на вода која што ја користело семејството. Во текот на периодот кога ќе бидат ослободени, тоа е период од 1 април 2017 до 1 април 2019, оваа категорија на граѓани се ослободува од овој вид на надоместок кој што треба да го плаќа. Нема ни да добиваат ниту фактури, меѓутоа, баждарџиите или оние кои што се контролорите ќе вршат контрола на водомерите и на саатите, за да се утврди каква е состојбата, дали се исправни, дали се неисправни, каква е потрошувачката и така натаму. Реков, ова е сосем доволно, 20 метри кубни по семејство. Ова е социјална мерка, со цел да се помогне на оваа категорија граѓани, верувам дека со радост ќе ја прифатат и јас ги упатувам понатаму да сите свои потреби да ги побараат и сите свои права да ги остварат во просторите на јавното комунално претпријатие Комуналец од Свети Николе, кој што ќе презедат по дополнителни мерки понатаму за имплементација на оваа мерка, која што на предлог на мене како градоначалник ја усвои Советот на општина Свети Николе. Да, нашите служби се спремни да им испаднат во пресрет на граѓаните кои што користат, кои што се корисници на социјална парична помош, исто така и кои што користат постојана парична помош, да дојдат во просториите кај нас во јавното комунално претпријатие, да донесат потврда дека тие користат социјална помош, да не е постара од 6 месеца, за да можеме ние да ги евидентираме кај нас и да бидат ослободени во наредните 2 години од плаќање на комунална такса.